СД само начално ја направи пресмитката колку пари ќе потроши за референдумот. Според премиерот Заев, неговата партија засега нема проекција, но тој не верува дека оваа сума ќе изнесува повеќе од 400 000 евра. Би сакал да расчистаме една нејаснотија. Тоа не се пари што ќе се делат на пратеници. Како тие средства ќе бидат распределени, е во согласност за тоа кој е за, а кој против референдумот. Согласно изјаснувањето на самите пратеници, рече Заев, тој најави дека СДСМ за референдумот ќе се обиде да влезе во коалиција со многу политички партии и оттука ќе зависи буџетот на коалицијата со која ќе настапат пред граѓаните. Секој во државата треба да си го каже својот став, бидејќи Македонија ретко добива ваква шанса да влезе во европското семејство. Потребните пратеници од две третини ќе ги обезбедат граѓаните. Со тоа што ќе излезат на референдум, ќе гласат за во огромно мнозинство и тоа ќе ги обезбеди и двете третини. Јас верувам дека тоа ќе ги стави и пратениците и сите нас политичарите во положба или во позиција да бидеме за во делот на правно формалните одлуки низ институциите на системот, а знаете дека после тоа следуваат одлуките во парламентот на Република Македонија. Лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски понатаму останува на ставот дека ќе води кампања со свои пари против договорот со Грција и треба сите да се откажат од владините средства. Мицковски веќе изјави дека референдумот е скапо платена статистичка операција, која доколку не успе, Заев ќе биде делегитимиран, пошто те следуваат други политички процеси. Според опозицијскиот лидер и самата СДСМ не верува во успех на референдумот. Математиката е екзактна наука, велат за двотретинско мнозинство се потребни околу 80 на пратеника, односно точно 80, да не карикирам со бројката. Јас колку што знам, парламентарното мнозинство нема толкава бројка. Предпоставувам дека господинот Зоран Заев, премиерот Зоран Заев, има некои други поинакви калкулации. Може би ќе треба тој понатаму да даде одговор на тоа, но едно нешто треба да ни стане јасно, дека политичарите доколку не успеат да извојуваат победа, тогаш тие се делегитимирани од страна на народот и го губат легитимитетот кај народот, рече Мицковски. Вчера од Собраниското координативно тело за референдумот информираа дека пратеничките групи на СДСМ, ДУ и ДП, Алијансата на албанците БЕСА, како и двајца независни пратеници, испратиле допис до председателот на Собранието Џафери дека ќе земат активно учество во јавната кампања за референдумот. Вкупно 71 за. Еден пратеник од ВМРО-ДПМНЕ со допис информирал дека ќе учествува во кампањата со бойкотирачки став. Според координаторот на ВМРО-ДПМНЕ, утре ќе го информираат собраническиот спикер за својот конечен став. Утре најверојатно и официјално ќе се знае методологијата за тоа кои пратенички групи и пратеници по колку ќе добијат од средствата предвидени за партиите да ја водат кампањата. Парите нема да им бидат дадени на рака, туку ќе бидат реализирани во закуп за медиумски простор.